Моето тело е надвор, но мојата душа е во мојата родна земја. Вака уметникот и штипјанец Драган Гелев зборува за тоа како е да се вратиш повторно дома и да изложиш свои ликовни дела. Во Швајцарија уметност сам за себе развива веќе 16 години, а од скоро делата се достапни за поширока публика, бидејќи ги изложува во Базел, Цирих, ама и во Македонија. Па тамо, пошто жена ми живее таму. Јас веќе 16 години во брак, жена ми некој трета генерација која живее во Швајцарија и таму, не знам, така патот, така судбината одлучила. Уметност таму се ја развивам сам, функционирам сам и таму и овде, но еве во вакви моменти функционирам во групи со високи професионалци. Сепак, тој афинитет за цртање имал уште од основното образование, но своите дела никогаш не ги изложил. За уметноста вели дека е животна филозофија, поглед на светот и можност да оставиш своја видување на моментумот во кој го дишеш. Па јас во Штип порано се бавев со, или сакав да се бавев со еден друг вид на уметност. Јас цел живот бев член на драмското студио во Штип, на Симеон Гаврилов, веќе познато во Штип со децени. А вака со цртањето си цртав за себе малте не цел живот. Од основно, гимназија, до ден денес, до пред неколку години ниту јавно го изложував тоа, ниту мислев дека, а ја и ден денес мислам дека не е нешто посебно кое јас смеам да си зеам за право да го изложам. Иако од скоро неговите дела може да се видат физички, тој веќе подолго време е присутен на социјалните мрежи. Вели дека тие и тоа како може добро и паметно да се искористат, а не му особено му помогнале во стекнувањето контакти со други луѓе. Јас сум фан на абстрактното сликарство, но на најмногу на екшн пейтинг или на акционото сликарство. Го сакам моментот, ја сакам емоцијата во моментот. Огромен фан сум на македонските сликари, ја веќе го набројам на Никола Иванов Балтон, кој значи исто штипјанец, на Мазев, од светските на Пикасо и така, на веќе познати на Лубарда и Плејада, на абстрактни сликари. На Гелев инспирација му се многу македонски и светски сликари, а неговите дела се претежно абстрактни слики. Искрено, ја имам само позитивно искуство од тоа, бидејќи самиот Инстаграм профил ми е отворен од друг со цел да ги презентирам своите дела, ја и не, тој свет беше непознат за мене. Но еве преку тој Инстаграм дојде до интервјуа по Кина, Лондон, Цирих, Белград, еве Македонија. Не е толку битно колку што мене ми е примарната цел е да е што повеќе луѓе видат мојата, ако смеам пак, ќе повторам да ја наречам уметност. Неговата девиза е дека уметноста мора да ја практикуваш со многу вложување и уште повеќе љубов. Вели дека тоа е нешто што бара откажување од многу работи, но на крајот од денот важна е топлината на душата која ја носи.